Елизабета Дончевска-Лушин ја доби првата награда за најдобар литературен состав посветен на градот Струмица. Од 13 надпреварувачи во категоријата возрастни творци, таа го освои првото место. Ова е нејзино прво учество на надпреварот и како што вели, големо задоволство и било да пишува за градот под царевите кули. Искрено се надевав на награда затоа што пишував за Струмица, меѓутоа низ ликот на Струма, нели низ легендата што знаеме како нашиот град ја го добил своето име. Нормално се надевав на награда, ја посакував наградата и чест ми е што ја добив. Така, а прв пат пишувате за градот Струмица? Па да, прв пат пишувам за градот Струмица, всушност нели за ликот на Струма и прв пат учествувам на тој конкурс. Значи на таа тема пишувам прв пат. Најверојатно тоа значи и поттика за учество на следните надпревари за градот Струмица. Секоја награда, нели секоја награда која ќе ја добиеме мотивира, дава убаво чувство и нормално не потикнува и понатаму, па се надевам понатаму ќе има и други конкурси на кои што сите ние што сакаме да пишуваме, можеме да учествуваме. Денеска во просториите на локалната установа, библиотеката Благо Јанков Мучето од Струмица, беа доделени наградите за литературен состав посветен на нашиот град. Освен во категорија возрастни, литературни состави пристигнаа и од основците 62 творби и средношколците 35 творби. Денеска имавме прилика да ги слушнеме прво наградените. Во категоријата средношколци им пристигнаа 35 творби, наградивме 3. Во категоријата возрастни исто наградивме 3. Тука имаше 13 творби и мислам дека поубави творби до сега не бевме добиле. Меѓутоа се надевам дека следната година ќе има и уште поубави. Да, нека пишуваат струмичани затоа што секогаш велам, Струмица е расадник на пишаниот збор, затоа што струмичани читаат и денеска доделивме и такви награди. Во библиотеката се повеќе расте бројот на возрастната популација, затоа денеска доделивме пофалници на 15 наши редовни читатели. Нивната награда е упис за следната 2015 година. Денеска беше прилика и да ги доделиме дипломите и пофалниците на сите оние ученици кои учествуваа на општинскиот надпревар млади библиотекари. Тоа традиционално на денешен ден нека Господ со нас и свети 15 тевреополски свештомеченици некад не чуваат и некад не го чуваат градот. На литературниот конкурс годинава се надпреваруваа 110 творби по повод утрешниот празник, светите 15 тивреополски свештеномаченици.